По 40 години три улици во штипската населба Автокоманда добиваат нова водоводна и канализациона инсталација. Барањето на граѓаните од Браќа Даневи, Солидарност и Пети конгрес е исполнето, тврди градоначалникот Иван Јорданов. Од страна на Општина Штип беа инвестирани околу 6 милиони денари за замена на целата водоводна и канализациона инсталација, што е нешто кое што за прв пат се случува во Штип, етапно да се променува целата водоводна и канализациона мрежа во цела населба. Во меѓувреме, финалните работи се тампонирање и потем асфалтирање на овие улици. Граѓаните задоволни. Бомбона, браво за вово дете. Најпосле ние да доживееме убава улица. Да, јас тука живеам 40 и кусур години. Прв пат некој да се ангажира да ни ја направи улицата. Убава, како може да не е убава? Зашто да не е убава? За комплетен изглед на нова современа урбана населба ќе се реконструираат уште две улици. Очекувам во наредните месеци, освен завршувањето на овие три улици кои што денес ги почнавме да ги работиме, да се истретираат и завршат улиците Широк Дол и Цвета Јованова и со тоа населбата Автокоманда да биде една од најмодерните населби во Општина Штип.